Pimp C, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing with you. Yes, love careful. I'm white, John Bonnie. Why is she not working? So careful, she. Вечер, ние сме Астални проекти. Добре, дойдовте на 13-тите Астални проекти, едни од најубавите што ни се случиле до сега. Инако овој концепт на читање значи три круга, во кои што два круга се со нели, поезија или проза на оној кој што ја пишува, и трите од круга со омилена песна или што и да е од омилен автор. Почнавме на 3 јуни лани, 2014-та, со паузи во летниот период, ова се 13-ти Астални, учествуваат луѓе што ние ги каниме или што сами ги се пријават. Ви биле нормално кои сака и може, нека ни прати на Астални проекции профилот или на Астални проекции мелот, своја поезија проза што сака и некој чувствува на Римите Астални, затоа што имаме многу што да си кажеме. Инако Астални се наме Нада, а ова оде е Рио, ние често седиме договара на Астални и јадеки гравче од Рио во Менада. Миле, прекрасно, хвала ви многу. Хвала што дојавте, Бла-Бла ТВ. Has my page gone blank? Has my tongue gone dry? White spaces amongst my sunken words pry. The window is closed. The waves no longer toss. Blank thoughts impose a threat to let my words freeze in the depths of the sea. Buried underground as good as death, where they'll hear not a sound but a deafening silence. Yet, darkness can be penetrated. Silence can be broken, for it is in the deafening silence that I find my voice, my life, my heart. You cannot part my words from me. They've been here from the start. Ние сме на биднина која се трудила од биднина и песок и страда и мота и мелодија. Ние сме опорија во која се движиме само за да се судриме во нашите дидов. Ние сме снопот слики, е идоли, и се спуштаме во воздухот никогаш на гајќе го првиниот пар. Ние сме прашање на која му бега со знамието, како молњата во трката со дождот. Ние сме и плима и осака, и допираме песокот и ги рушиме за моците само за да се задоволиме со грубиот добор на песокот останат на кожата. Ние сме и водата во океаните, но јас сум брмовите, а ти си мирното утро што доаѓа и им следи како ден во календар. Буди се, за тебе село ќе градам и град ќе село, двор во двор. Буди се, денот е бел кој јагне, јасен кој луз, најведен кој збор. Напи се голтка срмена утро, рашата грло и клубни мраз. Боди ме никој кој што не бил, пред тебе патот, а по тебе јас. Буди се пред ноќта одбир стражари, пратив и силни дувачи да гасат звезди. Денот ќе биде жив 100 сати, се дори во нас покој не се помести. And there she is, on one blessed sunshiny day, the love of your life. Not knowing each other, the first meeting, almost perfect strangers. Не зборувајби за разумен компромис. Јас одамна ги закупав секирите, ги измив сите воени бои од лицето и испучив се што ми ставија в рака. И додека ти се прекачуваш, тие да ти почнале од околу со новината заградуваат.